реплика на господинот Тунтев. Може и да не завршите, едноставно е. Може да излеземе во овој момент и да треба уште, веројатно, пола сат да ги збирате едно десетина пратеници од мнозинството кои што не се во сала. И затоа велам, да, ние имаме одговорност пред граѓаните и затоа се согласивме во ваква постапка да даеме поддршка, да седиме во сала, да правиме кворум и ќе го гласаме законот и го потпишавме законот, но очигледно Социјалдемократскиот сојуз ќе треба да оди на некои обуки за парламентарна демократија, во која што ќе треба да научи која е одговорноста на парламентарното мнозинство. Попатно, господине Тунтев, веројатно забележавте дека беа четворица пријавени за дискусија, од кои тројца се откажаа од дискусија, се во насока да се испочитува некој договор. Затоа подобро и за вас, и за парламентарното мнозинство е да ја почитувате опозицијата. Така ќе има подобар парламент. Благодарам. Благодарам.